Добар ден, добро дојдовте на јавната трибина за состојбите во спортот во Штип и насоки, смерници, што може да се направи спортот да дојде до нивото на кој што бил, односно да ги надмине тие, така да кажам, квалитетни настапи, квалитетни резултати. Конкретно за одбојката, бидејќи со одбојка, континуирано се занимавам повеќе од 16 или 17 години и моментално сум единствениот играч во Штип со толкаво искуство, како и во домашната лига, така и со учество на меѓународни надпревари, и никој до денес ме нема прашано и нема покажано заинтересираност за тоа што се случува со овој спорт, докаде е и што може да се направи за да се подигне нивото на квалитет. Кога веќе зборувам за ниво на квалитет, без размислување, можам да кажам дека во Македонија одбојката се повеќе и повеќе тоне, условите се очајни, квалитетот е на незавидно ниво и место да се подобрува целата ситуација, таа се повеќе се влошува. Зошто? Не затоа што немаме перспективни спортисти, не затоа што немаме добри тренери, не затоа што немаме кадар кој што професионално ќе се занимава со организирање на клубовите, туку заради тоа што сите квалитетни спортисти ја напуштаат државата за подобри услови, каде што нивниот труд ќе биде награден, каде што платата нема да им доцни со месеци или евентуално нема ни да ја добијат, каде што ќе тренираат во топли сали, каде што ќе имаат опрема, каде што достојно ќе петуваат на утакмици, обезбедени со секако што доликува на еден спортист кој што се откажал од се, за да го даде својот максимум да се постигне резултат со кој ќе се гордее целиот град. Клубовите се приморани, значи да се приморани да за да направат некој каратист, за да направат некој каратист да вложат во него, а за еден каратист од светско ниво или европско ниво, како Емил Павлов и Јована Георгиева, знаеме дека се потребни многу средства, некаде околу 7000 евра на годишно ниво. До сега градот во последните 4 години, значи за овие надпреварувачи, немаше никаква подршка. Значи, знаеме, Емил Павлов и Горан Иванов пред 2 години има резултат на европско првенство за региони и официално европско првенство каде Емил Павлов освои прво место. Значи, каде беа примани од градоначалникот и им беше кажано имате подршка од мене, ги потапшува по рамо и толку. А оваа година единствен европски медал кој го освои Јована Георгиева, за жал не беше ни поканета, ни да и се одаде признание, иако е поканета и од директорот на Агенција за млади и спорт и председателот на државата, секаде во Штип не беше примена. И се надевам дека во иднина овие спортисти ќе имат многу поголема подршка од градот, бидејќи знаеме дека стандардот посебно тука во Штип е низок и им е потребна подршка. Исто така гледам како голем проблем. Значи, имаме многу деца со родители со ниски примања, родители со самохрани родители, каде што не може да своите деца да ги пуштат не само во каратето, и во останатите спортови, значи да одат на тренинзи бидејќи немат примања за да ги платат членарините на своите деца. Во 2013 година добивме нова локална самоуправа и веќе одобрените буџетски средства не ни беа исплатени во целост, туку беа намалени за 20%. Следните 3 години буџетските средства ни беа намалени за 50%. Но и така намалени не се исплатуваа во целост, туку се исплатуваа околу 75%. Оваа година уште во старт ни се одобрени 40% помалку од претходните години, а до ден денес се исплатени само 50%. Сакам да кажам, како што во тој период се намалуваа финансовите средства, така и нашите резултати паѓаа и клубот тонеше се повеќе и повеќе. И не случајно, последната година, 2016-17, завршивме на последното место. Друг голем проблем кај нас се појавува со осипувањето на нашите играчи во други клубе. Ако порано ни ги превземаа играчите како младенци или сениори, сега е истото се случува дури од кадетска конкуренција, па и од пионерска конкуренција. И за ова, и за тука пак се проблем финансиите. Ајде што
играчите одат во други клубови, меѓутоа ние не добиваме никаква надокнада, никакво обештетување за нивниот трансфер. Од едноставна причина бидејќи не можеме да ги врземе играчите со договори. Не може играч да потпише договор во кој ќе има само обврски, а без никаков материјален надомест. Таков договор не може да постои и секогаш ќе падне. И морам да кажам дека моментално имаме 5 наши играчи кои се потекнале од нашата пионерска и младинска школа, настапуваат во клубови во Суперлига. И доколку обезбедиме некои минимални средства, јас сум убеден дека тие сите ќе се вратат и ќе играат за нашиот клуб. Започнавте да скоро ништо не можам да кажам, бидејќи прво немаме никакви услови според новите стандарди на ФИБА, че ние да спортски објект не е според правилата и прописите за одигрување на еден напред. Исклучиво Јордан Јаков сал. Значи, друг објект не е никакво по пропозиции и стандарди за да игра, спорам за младинските полони на дечиња. Немаме градски клуб, значи градски клуб, морам да ви спомнам дека Шаркарски клуб Пастиво ветерани веќе 11-7 години играе со одредени спортски ветерански екипи од бившите и упрошто. Значи е веселие по салата, одем за Белгар, 11 средба е поред, значи ветераните на Пастиво, се по, нели, оне рекреативен дел, кој ше колегата Нове го спомнам. Друга работа, пливање. Ние сме скудни со градски затворен базен. За вие 2 години челични и приучки во клуб со своја регистрација има 52 медали. Од тие 2 години значи, има учество на 6 маратони, значи далечинско пливање и за ваша информација, дека прв пат в историјата на пливањето на града, едно девојче од нашите членови има 5 км испливано во рамките на далечинскиот клуб, во рамките на Пливачка федерација. Значи, нашите резултати не се двојат од резултатите на останатите спортни клубови. Физа информација дека од 12 екипи, клубови кои што се регистрирани, 3 се од Надворешността, 9 од Скопје. Ние сме секоја сабота на тренинзи во Куманово, во Скопје, значи одеме на надпревари низ европските држави, значи бившите ни простори. Меѓутоа рачуваме дека ако ни имале еден комплекс на затворен базен, јас сметам дека ќе бидеме и во прво на пример. Сите можни медали кои се на едно високо спортско ниво, значи Балканец ги има освоено. Но што се случува? Значи сме биле меѓу највисоките клубови во Македонија, но и пошироко, но во текот на времето, значи со неправилното вложување во спортот, значи дојде ред Балканец достане дори на најниското ниво, дори кои другите клубови почнуваат да ни се подсмеваат. Значи тоа не дојде до нас спортистите што сме во Балкан, значи тоа дојде до организација на власта кој го беше подадена на општината, кој во клубот Балканец го водеат луѓе кои не беа соодветни и не беа на правилно место ставени. Значи сепак сите се враќаме на исто, значи финансиите се најголемиот проблем што е во секој спорт. Едната работа, а другата работа е дека немаме правилни услови за да можеме понатаму да постигнат големи резултати нашите спортисти. Значи ние сите мислам дека сме колеги тука и дека постојано се разговараме, особено во спортот, поединичниот спорт. Значи, Балканец во моментот тренира во просторија која не е советна за спорт, значи е дел од пошоникарскиот дом, а ние бараме да направиме високи врвни резултати. Може би ќе се запрашаме, ете, јас имам пат сум зборувал со постигнати резултати, што ги имат постигнато, пример Зоран Шоров. Како ние постигнуваме, зошто вие не можете? Пример зошто? Значи, во период тие кои постигнувале биле тие услови, но во другите држави се подобри условите. Значи ние истите луѓе, истите деца кои во моментот има голема заинтересованост во поречиот клуб Балканец, значи
ги тераме во истите услови да тренираат како тие претходно што ги прави резултати, но другите држави одат напред. Значи слухот за спорт на луѓето во општините, во државата и во агенциите, значи одат напред. Ние сме за голем стран бидејќи во моментот немаме дори ни душек. Ние лично збиравме средства во клубот за да можеме да обезбедиме душек, значи да може да продолжи една традиција во Балканот, за да дојдат луѓе како во моментот што сме тука сите и ние од Гроначани да разговараме како би можеле понатаму да продолжиме. Затоа значи Балканец е таа причината што е големат проблем што не можеме понатаму да продолжуваме. Јас сум бил еден од врвните спортисти, сите добро се знаеме, сум бил и прогласен за спортист на штип на Македонија, сум носел медали од европски првенства, многу ми е жал што не сум можел да отидам на Олимпијада, но не сум отишол поради тие причини, не сме ги имали условите. Затоа мора сите заеднички да направиме понатаму, значи нашите деца да можат да ги имаат тие услови, да може да отидат на Олимпијада, а ние тука сите да се гордееме дека сме направиле нешто за спортот. Дали знаете кој е единствениот клуб под штип, поединечен спорт, во екипна конкуренција што е правак на државата за 2017 година? Пинг Пантер. Пинг Пантер, значи, повторно е боксо. И да ви прашам още една работа, дали знаете единствениот клуб од градот Штип што е што учествува во регионална лига или поранешна југословенска лига? Пинг Пантер. Значи, повторно е боксинскиот спорт, прашам. Е сега, да ви кажем една работа, значи, не е, като повето, поентата што беше на моето, не е само това да се сите жалиме што немаме и што ни фали да цялата цетка дека тече и покнато, ние тренираме подобно. Ние тренираме. Едина работа што ја би замолил и не ограничавам, доколку се биде како што треба, што треба да направи е темелна промена, значи што се вика коренна промена на раководството у клубовите. Значи има многу останати луѓе што го водат спортот, а што не се соведни с тоа. Треба да се направи, не се проблема финансите. Финансите, мислам, секој ден се горе по-голем дел проблема тоа. Меѓутоа, финансите по тези погрешни раци завршуваат и на погрешно место. И па нема да има резултат. Значи, резултатот се гледа ако водат само прави луѓе. И ако сакат да поспасат нещо. Значи, реконструкција на буквално прво соведно за спорт, ја първа која соведа за спорт. Не знам какво е да ти работи. Тие што са съветниците за спорта, ръководителите на спорта град, после ръководителите на спортските клуба, на всеки поединечен спорт. Ако сега резултат има само преки име. Все останато и Дени Шово кажа и било кога колеги, не се съгласувам с това. И така. Значи, мой предлог е само да, доколко писаха такъв голем резултат, малко се замислим сами дали сме направо на место, дали човек, който води спорта, е направо на место. Сиди, кажува дека програмата за највише пари во реално. Дека највише, тоа е точно така. Али дали парите да завршуваат во футболери и во инфраструктурата на програмата и во деца, значи тоа е, значи, 90% од парите не завршуваат во футболери. Јас сум футболер, значи имам на спомо во странството, во тези жени. Значи никогаш, еве, имам се случувано, кога върна двоја е младишни от мој, да се договарам со алпинист, со борач, што никогаш не е било. Значи тоа е нещо, значи треба да донесе идми од Гроначаните, главно душаски, да донесе, значи, кадар, значи, ке ще получуват не еден, значи, ке получуват повише, значи, упорна опа. Значи, тоа много често се дешава. Значи, долагам да се договарам, значи, со алпинист или со борач, што никогаш не е било во футбол. Се согласивме околу целата состојба. Дека е во катастрофална состојба спортот, дека клубовите ни пропаѓаат, дека се соочувате со сите овие проблеми. Меѓутоа, во делот на инфраструктурата за спортистите, најавивме дека ќе направиме една сала за боречки спортови, која што сакам да биде, тоа е моја желба, меѓутоа, доколку после добивањето на власта, ќе седнеме пак, ќе ја издебатираме. Ја не ќе да носам одлуки сам од себе и не сум најпаметен, за оваа работа, затоа сакам да ве консултирам сите вас. Сакам да биде таа сала за сите боречки спортови, кои што ќе бидат заинтересирани таму да ја користат, да се служат со неа, да бидат сите на едно место. Да се знае дека Штип има организиран центар, сала за боречки спортови, заедно со фитнес центар, кој што ќе биде во склоп на еден поголем спортско-рекреативен центар Суитлак. Таму во тој спортско-рекреативен центар, кој што е голем залак, кој што не можеме од денес кај утре да го направиме, да го изградиме, ќе биде, веќе има фудбалско игралиште, таму ќе имаме други терени за спорт, за тенис, ќе имаме отворен и затворен базен,
кои што знаеме дека денеска базенот во каква состојба ни е отворениот базен, за затворен да не зборам, 2-3 мандати некои се фали, ветува таква работа, уште ја нема, и гледам пак ја ветуваат. Тоа ќе го направиме бидејќи Штип заслужува да има еден компактен спортско-рекреативен центар. И тоа ќе го направиме со подршка на државата, со подршка на Агенцијата за млади и спорт, бидејќи имаме многу желба сите спортови да ги ставиме, генерално сите спортови кои што имаат волја и желба на едно место. Во делот на она кое што значи подршка за спортот, за спортистите, мораме да знаеме дека тие кои што ќе донесат резултат, мораме да ги наградиме. Не да им честитаме да се сликаме со нив ние политичарите и да им кажеме дека да собираме политички поени врз нивниот грб. Туку да им помогнеме, да им дадеме енергија, сила, волја да продолжат со тоа што ние како награда, како чест која што ни е направили на нашиот град и на нашата држава, ќе им помогнеме да продолжат да се градат и понатаму во тој спорт. Најголемо разочарување за спортисте да освои трето, пето, шесто место на Олимпијада, на Европско, на Светско првенство и да си дојде дома и да му кажат честито, пријатно. Треба да го наградиме, треба да му дадеме посебни услови, треба тој човек да го сметаме за еден репрезент на градот, да го покануваме на одредени манифестации, да му ја качиме цената, да му покажеме дека го почитуваме, да му покажеме дека ни вреди и дека ни е значен за нашиот град. Не само спортистите. Имаме многу категории на луѓе кои што се значени, битни за Штип. Знаеме колку се гордееме и со еден Жан Митрев, и со наши пејачи кои што излегле од тука, и со наши спортисти, и со Зоран Шоров, кои што дале свој придонес, а сега се на, да речем, заборавени, посебно од градот. Тие значат нешто и за државата, и за Европа, и за светот. Меѓутоа, треба градот да им даде посебно место. Затоа, многу треба волја, енергија, желба да се посвети и не да се доаѓа на дебати, да се каже што има и да си замине тој што треба да ги слушне, да ве слушне вас.